Ковид ситуацијата во Штип речиси не променета. Хоспитализирани во клиничка болница Штип се 93 ковид пациенти, од кои 45 во модуларната ковид болница и 48 на инфективното одделение. Слободни се 11 места, едно во модуларната болница и 10 на инфективно одделение, без можност за кислородна подршка, информираше подпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Едно лице на 83 годишна возраст од Штип ја изгубило битката со COVID-19 изминатото денонокие. Од хоспитализираните пациенти 60 имаат потреба од кислородна подршка. И во Кочанската обшта болница со проширена дејност ситуацијата вообичаена. Хоспитализирани се вкупно 27 пациенти, од кои 25 во модуларната ковид болница и 2 на физикална медицина. Слободни се 20 кревети, 10 во модуларната болница и 10 на физикална медицина. 20 пациенти се на кислородна подршка, а две лица ја изгубиле битката со COVID-19 во последното денонокие. Директорот на Кочанската обшта болница со проширена дејност во телефонски разговор за МН телевизија истакна дека моментално ковид пациенти во Кочани се примаат не само од источниот дел на државата, туку и од пошироко. Меѓутоа, засега состојбата е стабилна. Мерките и препораките како и нивното почитување остануваат исти и задолжителни. Според информација од Министерството за здравство, досега во земјата се направени вкупно 695267 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 147995, бројката на оздравени пациенти 124828, починати 4509 лица, а бројот на активни случаи изнесува 18658.